волкав број што ова место е буквално претесно за да не собере сите. За мене, иако овој свет на стрипот е релативно нов, честа е огромна да стојам пред вас вечерва за да го одбележиме заедно овој голем јубилеј. Она што пред повеќе од две децении веројатно било само сон, денеска е реалност. Стрип центар на Македонија одбележува 20 години од Меѓународниот салон на стрип. И оваа година навистина се потрудивме со повеќе изложби, со повеќе настани да го доближиме уште повеќе стрипот до сите вас. Годинава имаме неколку проекти и имаме гости од повеќе земји од Европа и секако нашите од Македонија. Огромна благодарност од мое име и од име на Стрип центарот за сите оние кои што изминатите години на било каков начин придонеле за оваа приказна да биде успешна и она што јас ќе го посакам е да трае барем уште толку. Пред да преминеме на главниот дел на доделувањето на наградите, за почеток би го замолила господин Ване Трајков, како претседател на Стрип центар на Македонија, да ви се обрати. Добро вечер на сите. И мене ми е многу мило што ве гледам во ваков број. Имало и други салони, отварање, кога бројот на посетители бил вака голем. Меѓутоа, ова ми е посебна чест, бидејќи 20-ти пат поред правиме фестивал во Македонија. Можеби и во околината сме меѓу постарите и мене како човек организатор, како водач на Стрип центарот 20-тина години, ми е посебна чест што донесов толку гости од цел свет, од Европа, од Балканот, од Македонија. Ги запознав многумина, направивме мостови помеѓу нив, има голема соработка и на тоа се гордеам посебно. Во оваа прилика би сакал да се заблагодарам и на Томе Трајков, мојата десна рака во Стрип центарот, кој ги носи овие проекти. Може ли да го поздравиме со еден аплауз? Томе, Александра, што во последно време е двигател, бидејќи постарите не закочуваме, туку забавуваме и таа е двигателот што одиме напред и многу се радувам, се надевам дека и многу други млади цртачи, автори, па и организатори, не мора да бидат од светот на стрипот, ќе ни помогнат во ова што го правиме за афирмација на стрипот. Кога сме веќе кај афирмацијата на стрипот, јас би сакал да почнеме со доделување на признанието за афирмација на стрипот во Македонија. Имам чест да го поканам академскиот сликар Коле Манев. Коле, добро вечер. Добро ни дојде. Честитки. Ова признание е во чест на прерано починатиот стрип автор, единствен професионалец во тоа време во Македонија што живееше од стрип, Љупчо Филипов. И посебно ми е гордост и чест што на господинот Коле ќе му го доделам ова признание, бидејќи тој во 60-тите години на страниците на Наш свет, во тоа време единствено македонско списание што објавува стрипови, беше, да кажам, смогна храброст да објавува стрипови во тоа време кога во комунизмот стрипот беше сметан за американски шунт, забрануван, оспоруван од сите страни, меѓутоа Коле имаше храброст да го направи тоа на страниците на Наш свет. На она масиче ондека имате неколку броеви од списанието на Наш свет од 60-тите години, каде што Коле тоа го правеше. Меѓутоа, за тоа како се правеле тие стрипови, како доаѓало до таа соработка со издавачот Детска радост во тоа време, ќе те замолам, Коле, ако можеш нешто да кажеш, ама прво ти го доделам ова вака признание.